Сите се осеќаме добро, исто владее некоја еуфорија и кај нас. Добро е што ги играме двата последни натпревари дома, пред наша публика. И ќе се потрудиме, нели, на двата натпревари да победиме. Што ќе ни значи многу, тие шест бода ќе ни значат многу за понатаму. Победивме на тој натпревар, меѓутоа резултатот не беше слика на тој натпревар. Летонија е добар противник и мислам дека на овој натпревар треба многу повеќе фокусирани да бидеме во одбрана на тие транзиции и да дадеме едноставно максимум и во одбрана и во напад и да потврдиме дека сме биле подобар противник во првиот натпревар. Нема некоја разлика, на сите натпревари ние исто се подготвуваме, дали играме со Италија или со Летонија, секој натпревар се подготвува исто, значи се прават анализи, тренираме на максимум, се спремаме тактички и на секој натпревар влагаме со иста цел да победиме.